Честитам за наградата. Колку една ваква награда значи и е мотив за вас? Па добро, да не биеме премногу ни скромни, наградата многу ми значи и мислам дека е еден мотив и потик за последна, во наредни сезони да биеме уште поупорни, по-квалитетни во работата и да ги исполнуваме сите зацртани цели. Александар Јович, Еврофарм Пилистер го превзема на половина сезона, да кажам пред почеток на плейофот. Меѓутоа успеа за кусо време, за неколку месеци да направи нешто што не му успеало на никого во изминати во 18 години да донесе титула во Битол. Што е она што ја го даде на екипата заедно со Звонко за да се случи овој историски успех? Така, значи ние поточно на 8 март денот на понежниот пол, мислам дека тој ден бевме назначени, односно почнавме со работа со прва екипа. Јас пред тоа две и пол сезони работев во вториот тим, се ми беше познато. Значи втора и прва екипа ги знаев сите и квалитети и мани во екипата и мислам дека ова е плод на тимска работа. Значи пред се голема благодарност до нашиот председател господин професор Зоран Стериев, кој ни укажа доверба, веруваше во мене и за краток период заеднички дојавме до идеја Звонко Шендовски, нашиот по мене најдобар тренер со резултати и како селектор и како тренер во македонско првенство и тренер во Романија долги години и селектор на Израел, мислам дека беше, да го вратиме во клуб како тим менеджер и мислам дека тоа ни беше огромен плюс за нашиот клуб и со заедничка работа стигнавме таму кај што сме. Се надеваше ли, веруваше ли дека за 3 месеци ќе може да се направи ова? Да, верував. Значи, нашиот позив тренерски е таков. Значи, за сите успеси се заслужни играчите, за неуспеси нормално лета глава на тренерите. Така да во ниједен момент не се двоумев код овие понуда од председателот. Мислам дека максимално ја искористивме во краток период. Успеавме да ја хомогенизираме екипата и можам да кажам дека играчи ве осетија позитивна енергија, не пратеа и огромна заслуга нивна е што стигнахме тука кај што сме. Дали вистинскиот предизвик ќе ве чека веќе следната година? Останувате на чело на екипата? Мислам дека да. Заслужив за да. Вистинскиот предизвик ќе ве чека следната година, меѓутоа ќе имате и долго топло лето со оглед на тоа дека треба да ја комплетирате екипата, 7 играчи веќе ги поздравивте. Значи 7 нови играчи најмалку ќе имате нови во ростарот. Така да, ние сме обавивме неколку состаноци заеднички, како што кажав, во нашиот клуб ние функционираме како едно поголемо семејство. И така мислам дека треба секој клуб да функционира. Обавивме неколку разговори околу играчи кои треба да со кои треба да се засилиме за оваа сезона. Поставивме некои таргети за сезона 2023-2024 и мора да одиме чекор понапред, значи мора да атакуваме на двете титули во нашето првенство и мислам дека сме пласирани, не мислам, него сме меѓу 16 најдобри во Европа, така да мислам дека со добар спој на играчи и добра работа и малце среќа, мислам дека може да го представиме нашиот клуб, нашиот град Битола, нашата држава Македонија и нашиот ракомет во најдобро светло во Лига Шампиони.